кое не е дел од Соросовите невладини организации и платените од нив. Дека се губи трпението кај народот пред неправдите кои ги гледа. Дека сѐ повеќе како претседател на ВМРО-ДПМНЕ сум под притисок на илјадници граѓани кои на различен начин ме контактираат, барајќи поддршка за поодлучна народна акција. Дека ако вака продолжат, колку и јас и моите соработници да сме толерантни и наклонети кон решавање на проблемите преку дијалог и демократски методи, нема да можам да ја држам ситуацијата под контрола. Дека народот не е Дека народот грије и дека во еден момент може да му дојде преку глава и да влеземе во нова фаза, која нема да е добра за земјата, а најмалку за оние кои глумат некакви револуционери за дебели пари и за туѓи интереси. ВМРО-ДПМНЕ е демократска партија, народна партија, партија која знае што е одговорност,